Благодарам, претседателе. Недоволно, заменик министре, и многу деградирачки и за фелата, и за колегите, и воопшто за целата траурна слика за која што говориме. Колегата Атанасовски во една прилика кажа дека ние имаме навистина пеколно образование. Значи, состојбата е во таква, да кажам, распадлива форма и надежта не можам да ја видам ако немаме повеќе сенс во однос на и тоа што веќе го говорев и денеска и вчера. Во интерес на македонската јавност, во интерес на сите оние кои што сакаме да направиме нешто за образованието во Македонија, ќе ве потсетам дека извештајот на Светска банка кажува дека Македонија е меѓу оние на горната скалила или околу на осмото место во однос на мигрирање кон западните земји, и тоа вели, овие што емигрираат се помеѓу 20 и 39 годишна возраст, заминуваат во Германија, Швајцарија, Италија, Австрија и Словенија. Значи, тоа доволно нас ни говори, доколку младите потенцијални кадри не можат да се снајдат, не можат да си најдат вработување, не можат да ги исполнат своите соништа и очекувања, дека тие ќе отидат и ќе бараат некаде каде што ќе можат да се надеваат дека ќе добијат поддршка и шанса. И тоа е она што јас тука сакам да го прикажам и од таа причина барам поддршка овој амандман да биде прифатен. Благодарам.